Здраво, јас сум Леа Андонов. Умеам и сакам да читам книги. Романот «Ти носам пустински пешак» е прв роман за деца и млади од авторката Винка Саждова. Стела и Сани, или меѓусебно јас ти и ти јас, родени на ист ден, во иста година и ист час, 20-та со звездени имиња, се наоѓаат на почетокот на тинеџерскиот период со многу прашања кои немаат одговори. Кога ќе се најдат и јадници километри, раздалечени еден од друг, продолжуваат да комуницираат преку мејлов. Но дали ќе можат да ги надоместат средбите во живо, заедничката смеа, возишките и гушкањата? Дали ќе можат да го одржат пријателството и дали ќе можат да ја задржат нивната врска? Останува да знаете, читајќи го овој роман.